Град Скопје во рамки на ингеренциите кои што ги имаме. За жал немаме ингеренции да ја срушиме. До сега ќе ја срушевме. Да немаме дилема околу тоа прашање. Законска можност за тоа градот нема. Постапувајќи согласно законските можности на градот Скопје, ние излеговме преку градскиот инспекторат на лице место. Констатиравме бесправна состојба. За тоа го известивме инспекцискиот совет, кој што треба да превземе дополнителни мерки. Заради неактивност на градежната инспекција на општина Сарај, во координација со министерот за транспорт и врски, го известивме државниот инспекторат, кој што треба да излезе на лице место, да ја констатира состојбата и согласно тоа да донесе соодветни одлуки за одземање или неодземање на ингеренциите во рамките на урбанизмот на општина Сарај. Јас и сега апелирам до општина Сарај и до градоначалникот да почнат да си ги работат работите за кои што се избрани. Не смееме да дозволиме дивеење, особено не дивеење во градежниот сектор, а особено не дивеење во природните богатства и реткости како што е Матка. Матка е уникатен светски пример.